полигон за А1 категорија. А1 категорија можат да полагаат кандидати кои наполниле 16 години најмалку возраст и имаат лична карта. А во А1 категорија спаѓаат сите моторцикли со работна зафатнина до 125 сантиметри кубни. Киловатите не се битни кај А1. Првата вежба движи ги напред-назад во пообележана бела линија со прва од прва и втора брзина. На враќање се застанува во обележен простор со предното тркало. Моторот се вади во лер и се турка према напред. Потоа се качуваш. Прва брзина, тргнуваш од првата вежба, се оди кон втора вежба. Втората вежба, слалом движење меѓу 8 обележани чуној на расстојание од 2 метра ширина, 30 метра должина и од чун до чун 3,5 метри. Втората вежба се прави само еднаш, кога ќе излези моторот од вежбата, веќе полигонот е завршен. А првата вежба движење имаме натаму, се врти полукружно кога ќе се излезе од првата вежба и се враќа назад моторот на прва вежба по истата линија. Веќе полигонот е завршен.